почитувани гледачи, ги следите регионалните вести на телевизија Кисименада. Во нив ќе гледате. Зоран Заев во посета на новоотворените простори на Државниот пазарен инспекторат во Тетово. Советот на Општина Тетово расправаше за буџетот на Општината за 2021-та. Ќе изнесува близу 30 милиони евра. Во Тетово се прават подготовки за изградба на модуларна болница за ковид пациенти со дополнителни 35 кревети. Се одржа 37-та седница на Советот на Општина Тетово. На неа како главна тема и точка на дневниот ред беше буџетот на Општината за 2021-та година. Предвидениот буџет изнесува близу 30 милиони евра. Најголемиот дел од буџетот на Општина Тетово за 2021 година е планиран за инфраструктурни зафати, информираше председателот на Советот Беким Мемети. Денес во главната сала во Општината советниците дискутираа за повеќе точки од дневниот ред, а буџетот за 2021 беше главната тема, кој предвидено е да изнесува близу 30 милиони евра. Буџетот на Тетово за наредната година изнесува 1,8 милиарди денари или конвертирано во евра, тоа се близу 30 милиони евра, каде највише се планификуваат работи во инфраструктура, значи во отворање на булеварди, на плати исто така и на регулирање, значи на други работи што се во потреба на граѓаните на Општина Тетово. Исто така, имаме и неколку други точки, кои, меѓу кои е и одлуката за давање согласност на одлуката на влада на Република Северна Македонија на превземање на средното училиште Моша Пијаде. Исто така, имаме неколку донации, исто така, имаме и урбанистички планови. Една од точките на дневниот ред беше и предлог одлуката за давање согласност на одлуката од владата за преземање на основачките права и обврски над средното стручно општинско училиште Моша Пијаде Тетово, за која имаше забелешка од страна на советниците од редовите на ВМРО-ДПМНЕ. Ова е одлука. Е донесена со документ што ги имате и вие. 24 ноември 2020 година. Подписано од доктор Драги Рашковски. Дали ме слушавте? 24 ноември. Драги Рашковски пред 2,5 месеца пред тоа поднесе оставка. Како може да го има на овој документ подписано? На 12.11.2020 Заев издезе со продолжение кога ВМРО-ДПМНЕ го најде случајот на оставката кој се чутеше. Издезе Заев и кажа, тачно е, генералниот секретар доктор Рашковски понесе оставка, ама уште пред месец и пол, и се надеваме на брза постапка, че решиме со друг секретар. Така и бидна, муха ме зечири, го ставија секретар. Како може после 3 месеца на документ, човек од оставка да подпише документ? Реакцијата беше дека во делот кај што е пратен документот за буџетот, по техничка грешка е направено дека истата одлука е донесена во 26-ти овој месец, што значи и господјата прими дека е направена грешка, но меѓу време ние го поправивме тој дел и продолжувавме, се глашаше со 17 за и сите други 11, ако не се лажам, беа воздржани. Советникот Горан Хаджилјовски Чајка информираше за состојбата со Комисијата за штети. Комисијата за штети функционира веќе трета година, колку што и е мандатот на овој совет. Значи, она функционира за од неколку аспекти кои што треба да им се помогнат на граѓаните. Значи, тука спаѓаат елементарните непогоди, значи, збориме поплави и пожари, онда доаѓа тука спортски надпревари, музички активности и
тоа непопуларното, значи кај нас и тука спаѓа во оваа комисија и каснувањето од кучиња, значи. Мислим дека комисијата граѓаните не би требало да у тој аспект да видат да се пожала, затоа што на 90% на нив ми е излезено во сусрет и ми е помогнато. Има поплаки од граѓаните, дека многу споро им се доделуваат, им се доделуваат, но споро. И ја мислим дека неколку пати сум излегол на говорница, сум кажал дека треба поажурна да биде администрацијата да им се доделат средствата. Може да се каже некои чекаат и месец-два за доделување, што мислим дека не е исправно. Сега, значи, јас не можем да знаем администрацијата и незината политика на работање, но можда некојаш и треба граѓаните да бидат пострпливи. Знаете, со ова, со ковид средства, пандемијава што не е снајде, мало и помалку и средства се доаѓаат во буџетот на општината. Ова беше 37-та седница на Советот, значи дневен ред имаше 18 точки. Председателот на владата Зоран Заев заедно со министерот за економија Крешник Бектеши и директорот на Државниот пазарен инспекторат Стојко Пауновски присуствуваа на отворањето на новите простории на Државниот пазарен инспекторат во Тетово. Во објектот ќе има услови за работа за вкупно 43 вработени лица. И денеска, тука во центарот на Тетово, заедно сме присутни на отварање на новиот објект на Државниот пазарен инспекторат. За потребите на ова подрачно одделение, владата на Државниот пазарен инспекторат му даде на трајно користење и владење работни простории од 430 метри квадратни. Објектот од 2003 година воопшто не е користен. За таа цел направена е реконструкција со средства од државата, односно 5 милиони денари од буџетот на Државниот пазарен инспекторат, како и со донации од странски и домашни јавни и приватни компании, за што сме им благодарни. И со ова секако дека ќе се придонесе во зголемување на контролата на терен, а како крајна цел ќе придонесе и во намалување на сивата економија во Северна Македонија. Уште од првиот ден на пандемијата донесовме уредби со кои ја зајакневме контролата на трговските и угостителските објекти, се со цел да се намале ширењето на пандемијата. Тие уредби потоа премина во законски решенија, со што се зголеми и улогата на инспекторите и кај трговските објекти и кај угостителските објекти. Со овој објект обезбедивме вработување на 43 вработени, за кои можам да ви кажам дека поголем дел од тие вработени до денес, иако се 10-12 години вработени во Државниот пазарен инспекторат, нема ниту биро, ниту столче, а не камоли компјутер. Денес сите инспектори се со собствено биро, собствено столче за седење и собствени компјутери да ги обавуваат надлежностите и задачите и работните обврски кои што се во наша надлежност. Премиерот Заев при денешната посета на Тетово одговараше и на новинарски прашања, како и на она за спроведувањето на пописот на населението во државата. Тој истакна дека пописот мора да се одржи. Имаме три категории на попишување во делот на граѓаните. Едното е вкупно граѓаните, вториот дел се граѓани резиденти, односно сите граѓани што живеат тука или не се иселени повеќе од една година. И третата категорија се попишуваат и граѓани кои што се иселени на подолг период од една година. Така да тоа ја прави беспредметна и навистина ирационална дебатата за етничка припадност, колка ви се процентите или слично. Во поново време опозицијата даде предлог кој што е нов. Да користиме односно фингерпринт од печатоци. Јас не знам како ќе ги користат фингерпринт од печатоците граѓаните што се иселени после една година. Значи неа гледам, но правиме напори. Министерот за правда веднаш стапи во контакти со донатори да видиме дали може да обезбедиме донации. Имаме амбасади кои што развиваат за преку 20 милиони евра подршка за избори на државата, па замолуваме да одделат 5 милиони евра да купиме 5000 фингерпринти кои што ги користиме за изборите, ама еве ќе помогнат и за пописот. Правиме напори, сакаме да учиниме на опозицијата, макар да се користат за граѓаните што се тука. Власта, ако одбие да даде согласност, пописот ќе се реализира.
и опозицијата ако одбие да даде согласност, пописот ќе се реализира. Ако не го реализираме во април, есента имаме избор. 2022 веќе касно. Ние сме една од ретките држави во светот, а мислам и единствена на европскиот континент, што 18 години немаме попис. Ако сме држава, државотворност и државоотговорноста мора да бидат на преден план за сите. У клиничката болница во Тетово се прават подготовки за изградба на модуларна болница за ковид пациенти. Во неа ќе има дополнителни 35 кревети. Инаку состојбата со пандемијата во Тетовскиот регион засега е стабилна. Иако состојбата со пандемијата во Тетовскиот регион засега е стабилна, лекарите стравуваат дека за две недели може да има раст на бројките на заразени со COVID-19 поради доаѓањето на печалбарите и очекуваните собири за новогодишните празници. Во меѓувреме се прават подготовки за изградба на модуларна болница. Во моментов нема итна потреба за таков објект, но е добре дојден, вели доктор Гзим Нуредини, координатор на COVID центарот. Али сега и тоа некако не ни е потребно. Не разбирате, сега зборим, а ова не значи дека после две недели што ќе се случи. Сега видите, ни дошле од Западна Европа, без да комуницираат, и сега ние нормално се плашимо дека по две недели ќе имаме зголемен број, кој што навистина може да не, некако, да не фати у незавидна ситуација, не знаеме како... Модуларната болница ќе има дополнителни 35 кревети и потребна медицинска опрема. Поставена е бетонска подлога, а се очекува да биде финализирана во текот на следниот месец. Тој ќе биде околу 350 квадратни метри, ќе има околу 35 легла, значи за хоспитални пациенти, ќе има распоред интензивниот дел, преинтензивниот, ќе има и лабораторија и така натаму. Во Тетовскиот ковид центар моментално се хоспитализирани 33 пациенти, од кои двајца се со потешка клиничка слика. Имавме тренд на намалување на бројот на и на хоспитализирани пациенти и ново пациенти што се примат у амбуланта у ковид центар. Прошла недела, за жал, имавме 4 смртни случаеви, тие беа над 65 години до 72, со разни коморбидитети. Додека сега тренутно, значи во ковид центар имаме хоспитализирани 33 пациенти, што значи дека е намален број, но не значи дека пропорционално имаме намален број на пациенти, бидејќи тие лежат 3, 4 и повише недели. Инаку во регионот на Тетово има 878 активни случаи со COVID-19. Затворени три угостителски објекти во Тетовско, Желино и Гостиварско Чегране. Следуваат деталите од полицискиот билтен на СВР Тетово. Вчера околу 19 часот и 15 минути, полициски службеници на СВР Тетово лишили од слобода 43 годишник од Тетовско Желино, чиј угостителски објект во ова село работел по дозволеното време со жива музика и во него престојувале гости, меѓу кои 35 годишна косовска државјанка, која исто така била лишена од слобода поради злоупотреба на туристичкиот престој, односно престојување спротивно на целта. Желинецот е задржан во полициската станица Тетово и по цело Осно расчистување и документирање на случајот, ќе му биде изготвен поднесок по член 206 од Кривичниот законик, а поради сомнение за сторено кривично дело, непостапување според здравствени прописи за време на епидемија. Објектот е времено затворен од Државниот пазарен инспекторат. Косовската државјанка пак предадена е за натамошна постапка во Одсекот за прекуграничен криминал, миграција и странци и реадмисија. Вчера вечер околу 22 часот и 15 минути, полициски службеници на Оделението за внатрешни работи Гостивар лишиле од слобода 45 годишник од Чегране, поради тоа што неговиот угостителски објект во ова гостиварско село бил отворен по 18 часот и во него престојувале гости. Тој е задржан во полициската станица Гостивар, објектот е затворен од Државниот пазарен инспекторат и ќе му биде изготвен поднесок по член 206 од Кривичниот законик. Вчера пак во 19 часот и 45 минути, полициски службеници на Оделението за внатрешни работи Гостивар лишили од слобода 65 годишник од Гостивар, затоа што во неговиот угостителски објект Чајджилница на улица Павле Аврамовски во Гостивар се наоѓале неколку лица. Тој е задржан во полициската станица Гостивар и против него ќе следува поднесок по член 206 од Кривичниот законик, додека објектот времено е затворен од Државниот пазарен инспекторат.
Полицијата во Полошко имала полни раце работа во викендов што измина. Регистрирани се случаи на насилство, кражба, како и контроли за неносење заштитни маски. Полицискиот билтен за викендов што измина бележи повеќе настани врзани со насилство, напад и кражба. 32 годишен жител на Тетовска Стримница вчера околу 21 часот и 20 минути во СВР Тетово пријавил дека неговата мајка во семејниот дом физички била нападната од неговата поранешна сопруга на возраст од 30 години од Шемшово, а и го одзела и мобилниот телефон. Пријавената во 23 часот и 10 минути во Стримница лишена е од слобода и задржана во полициската станица Тетово за расчистување и документирање на случајот. Вчера вечер околу 22 часот и 30 минути полициски службеници на СВР Тетово во Стримница лишиле од слобода 52 годишен тетовец, кој по вербална расправија со 20 годишник од ова тетовско село му вперил пиштол и според пријавеното го репетирал, а потоа заминал. Тетовецот бил задржан во полициска станица. Пиштолот застава пара со рамка од 5 куршуми калибар 9 мм му бил одземен. Во Гостивар пак околу 18 часот и 10 минути на улица Живко Брајковски, полициски службеници лишиле од слобода 42 годишен жител на Гостиварска Долна Баница, кој предходно извршил кражба во возило и притоа одзел женска чанта со повеќе предмети. Украдените работи биле вратени на собственикот, а против лицето ќе биде изготвен соодветен поднесок. Од СВР и информација за пронајдена 17 годишна девојка во Тетово, која од нејзиниот татко на 18 декември годинава била пријавена дека се оддалечила од дома. Девојката му е предадена на родителот. Ковид полицискиот билтен за последното денонокие евидентира 63 казни за неносење маски, 35 во Тетово и 28 во Гостивар. Нови решенија за изолација Државниот санитарен и здравствен инспекторат изготвил на 42 лица од Гостивар. Контроли им биле извршени во Тетово на 510 и во Гостивар на 364 лица со решенија. При тоа не било констатирано непочитување. Утре во среда во спортската сала Борис Трајковски во Скопје ќе се одржи најстарата одбојкарска манифестација во земјава, меморијалниот турнир Бранко Хаджиилјовски Чајка. На турнирот кој ќе се одржи по 44-ти пат ќе учествуваат репрезентациите на Македонија и Бугарија, а подобриот од двомечот ќе биде прогласен за победник. Разговарам со Ивица Хаджиилјовски Чајка, еден од организаторите на меморијалниот турнир во чест на тетовската одбојкарска легенда Бранко Хаджиилјовски Чајка. Господине Хаджиилјовски, оваа година ќе се одржи 44-тиот меморијален турнир. Кажете ни кои се деталите, кои екипи ќе учествуваат и во каков формат ќе се игра, секако и термините за одигрување на надпреварите. Така, и оваа година, како сите изминати, во чест на мојот покоен танко Бранко Чајка, го организираме по 44-ти пат турнирот. И оваа година, како и минатата, турнирот го ставаме во функција на одбојкарската репрезентација на Македонија. Зошто го ставаме во таа намена? Бидејќи од 11 до 16 нашата репрезентација, значи јануари, игра квалификацијски турнир за Европско првенство. И ова одлично доаѓа као подготовка за нашата репрезентација. И оваа година успеавме да донесеме квалитетен противник за нашата репрезентација. Тоа ќе биде репрезентацијата на Бугарија, која е високо рангирана на светско ниво. Е сега поради ковид состојбата, оваа година нема да биде класичен турнир од 4 екипи, туку ќе се играат 2 надпревари со репрезентацијата на Бугарија. Од двата надпревари, кој ќе биде подобар, тој ќе биде и победник на овој турнир. Ова е по 44-ти пат, веќе кажавме дека ќе се игра турнирот. Дали може да се присетиш на првиот турнир во 1975-та година, кој што го освојува екипата на Југохромот Јегоновце? Да. Се сеќавам буквално ко денеска да беше. Останато ми е баш во паметење. Тој прв турнир го организираше Обштината Тетово заедно со мојот чичко Драшко Чајка. Инаку најдобро се сеќавам дека јас доделив награда за најдобар играч и таа традиција до ден денеска продолжува. Јас доделувам награда за најдобар играч, а другите награди
ги доделуваат други, или од директорот од Агенција Млади и спорт, или председателот на Одбојкарска федерација. А таа година, пошто еве ме подсетивте на 75-та, најдобар играч беше прогласен Маријан Николовски Пуљо. Он беше најдобар играч таа година и него му додели в пехар. Како растеше турнирот низ годините? Дали може да издвоиме некои години кога турнирот бил најквалитетен? Да, значи турнирот, како и секоја работа, не секогаш бил можеби на највисоко ниво, меѓутоа буквално не е промашен, освен 79-та која беше големата поплава во Тетово, и тоа се играа пред квалификации на турнирот. Дури во тоа време турнирот се играше неколку дена, почнувајќи дури од општинските лиги играа на тој турнир, па најквалитетната екипа од Тетовскиот регион се квалификуваше на завршниците на турнирот. Значи, турнирот беше се одигран до финалниот, кога требаше да играат Вардар и Југохром. Меѓутоа, поради големата поплава што се случи баш на 19 ноември, таа година не беше одржан тој турнир и не беше одржан 2001 година, кога требаше да се игра без публика, што мислевме дека не е тоа. Иначе, обично во изминатиот период, кога беа турнирите као јубиларни, 10, 15, 20, 25, се трудевме да бидат на највисоко ниво. Значи, имавме екипи од соседството, имавме екипи репрезентации дури од Данска, Унгарија, екипи како Црвена Звезда, Партизан, ПАОК, Славија, Софија, ЦСКА Софија, Будучност Подгорица, Итисон, Иванјица, Млади Радник, Пожаревац, значи многу екипи од соседството, кај што се игра и едно од најквалитетните одбојки. Значи, Србија и Бугарија се едни од најквалитетни репрезентации дури на светско ниво. Според ова што ни го кажа, значи, може да очекуваме дека следниот турнир, кој што ќе биде 45-ти, ќе биде квалитетен, со квалитетни екипи, па може би ќе биде повторно ставен и во корис на македонската репрезентација, доколку се пласира на Европското првенство, па може би ќе видиме повторно репрезентативна одбојка и во Тетово пред Европското првенство во 2021 година. Да, јас се надевам дека 45-тиот повторно ќе го направиме на некој високо ниво. Иначе, ја морам да потенцирам дека минатата година турнирот Бранко Чајка беше прогласен за втор турнир во Европа. Имало еден по-квалитетен од овој нашиот во Полска, кај што беа учесници Полска, Германија, Италија и не знам која беше друга репрезентација. Тој беше прогласен за најдобар турнир, а нашиот по втор беше по рейтинг, бидејќи и кај нас имаше страшно квалитетни надпреварувачи прошлата година. Тоа беше репрезентацијата на Белгија, репрезентацијата на Украина, репрезентацијата на Бугарија и нашата репрезентација. Сите учесници на минатогодишното Европско првенство и сите беа квалификацирани во втора и трета рунда на самото Европско првенство. Така да, турнирот беше навистина мощно јак. Се надевам дека наредната година ќе биде таков, дека ќе помине ова невреме, дека ќе не идеме на многу подобро време за организирање. Но сепак таа традиција за квалитетни турнири се надевам дека ќе ја продолжиме. Семејството Хаджилиовски Чајка се јавува како организатор на овој турнир, меѓутоа дали од други институции добивате помош околу организација на турнирот? Значи, главни организатори на турнирот се Одбојкарската федерација на Македонија и Семејството Хаджилиовски. А најголем донатор и покровител во последните години ни е Агенцијата за млади и спорт. Значи, јавно можам да ви се заблагодарам, бидејќи без нив последниве години немаше шанса да се направат вакви турнири на високо ниво. Значи, сепак да ги пречекате овие репрезентации, требаат големи средства и голема благодарност до Агенцијата Млади и спорт. Господине Хаджилиовски, ви благодарам за разговорот. Се надевам дека и оваа година ќе гледаме квалитетен и добар турнир, односно добар двомеш помеѓу репрезентациите на Македонија и Бугарија. Јас се надевам дека овој пат гледачите што ќе можат преку македонската радио телевизија директно да ги следат и двата надпревари, дека ќе уживаат во одбојката, во надпреварите што ќе ги игра нашата македонска репрезентација и се надевам на победа на нашата репрезентација.
Почитувани гледачи, тука е крајот на вестите. Ви благодариме на вниманието. Останете со нашата програма. Пријатно.